Секој седми пар во светот има проблем со зачнување, односно се соочува со неплодност. Кај половина од тие парови причината е машката неплодност. Едно од клучните компоненти кога зачнувањето е во прашање е исхраната. Припадниците на посилниот пол треба да внимаваат на намирниците кои што ги внесуваат. А еве што се треба да се најде на нивното редовно мени. Треба да се направи определен избор. Изборот секогаш треба да биде со да, тип на храна збогатена со антиоксиданси, со витамини А, С, Е. Исто така минералите играат голема улога во машката плодност. Значи селен, манган, цинкот, исто така ликопенот. Освен исхраната, многу е важна и физичката активност, но не треба да се претерува со истата, а психолошкиот момент исто така игра важна улога. Сведоци сме дека има голем број на парови кои што имаат проблем со плодноста, без разлика каква и да е причината, и се соочуваат, значи тоа е факт, и со стрес, и со разочарување. Меѓутоа, сето тоа треба да биде едноставно прифатено и да се примени преку целото тоа, да се сконцентрираат луѓето на решението повеќе, без разлика какво и да е, значи може да биде како што претходно спомна со здрава и сирана, со спортување и така натаму. Исто така на тоа дополнување може да се да биде некаков инвитро центар, значи за тоа сме тука, да помогнеме, за да можат сите тие парови да едноставно да се да дојдат до потомство, до саканото потомство и да се реализират како родители. Практикувајте ги овие совети. Нека вашиот сон за дете стане јаве.